Голф во Европа со децении е на тронот, ама во Америка е далеку од него и никогаш нема ниту да му се приближи, бидејќи Volkswagen повеќе нема да го продава таму. Барем не стандардната верзија, додека перформансните GTI и R изведби ќе останат. Дека Германците имаат лоши намери со Голф се насети уште при лансирањето на осмата генерација, која воопшто не стапна на американско тло. Таму сѐ уште се продава Голф од седмата генерација, кој доаѓаше од фабриката на Volkswagen во Мексико. Сега неговото производство таму запре и нема да биде обновено, бидејќи продажбата му падна на прениски 25.700 примероци. Но бидејќи половината од нив се од наведените спортски верзии, тие од есенва ќе продолжат да се продаваат, сега во осмата генерација и произведени во Германија. На купувачите на располагање и понатаму ќе им биде Џета, а оние кои не сакаат седани ќе почекаат на примамливиот кросовер Таос. Според податоците на Volkswagen од лани, продадените 326.000 возила во Соединетите Американски Држави, 58% се од двата кросовер модела Тигуан и Атлас.